Во моментов се работи на реконструкција и подобрување на условите во повеќе основни училишта во Карпош. Во училиштето Владо Тасевски во Козле се замени стариот и оштетен пот со нов. Во оваа установа лани целосно се обнови и спортската сала. Тука младите спортуваат во подобри услови. Во Димо Хаџидимов исто така работиме на замена на подните површини. Откако минатата година реконструиравме и дел од тоалетите и соблекувалните. Ново и уредено зеленило ќе има и во дворот на основното училиште Христијан Тодоровски Карпош. Драги ученици, наставници и родители, иако е неизвесен начинот на кој ќе започне учебната година, со сите сили сме фокусирани да обезбедиме подобри услови за престој и едукација на учениците. Сите сакаме безгрижен 1 септември, со нова енергија, детски џагор и нови предизвици. Сепак, ситуацијата со COVID-19 не приморува да бидеме уште повнимателни и поодговорни. Се надевам дека сте добри и дека имате спокојно лето. Распуст со маска, дистанца и дезинфекција. Не е лесно за никој, но особено важно е да го чуваме нашето здравје, здравјето на нашите родители, баби и дедовци, пријатели. Чувајќи се себе си, ја чуваме целата заедница. Сите сме одговорни.